Волонтери од Шпанија, Франција и Италија реновираат куќи во Делчевски Истевник. Првиот предизвик им е куќа стара 200 години која се обидуваат да ја вратат во изворна состојба. Самата идеја е да користиме само материјали кои што се автентични за ова подрачје, кои што порано луѓето ги имаат користено за градба. Куќата ќе ја пробаме да ја вратиме во стариот сјај со старите материјали. Уметноста е само додаток поради тоа што не сакаме да се вратиме и да живееме во услови како во старо време, него сакаме да ги прилагодиме условите близу до модерните, би рекол, да си имаме свое ВЦ, да си имаме тушови, да си имаме интернет, да си имаме сѐ што го следува еден нормален човек. Сите заедно на едно место ги собра желбата да ги одржат во живот старите села со нивната автентична архитектура, но и љубовта кон природата. I am from France, and I have doing this volunteer for 2 months with a group of French, and we are at the beginning. Ah ouais, c'est vraiment magnifique. Magnifique. Ouais, c'est beaucoup de campagne, montagneux, pas beaucoup de personnes, c'est top. And this is the first place that we are working on, and it's really nice to see that we can do different things for helping the people in the project. На овој начин, младите волонтери даваат свој придонес во обидот да ги оспособат напуштените села за сите оние кои во нив сакаат да се вратат. Опитваме се да помагаме на млади хора, които са решили да оставят големия град и да поемат инициатива в малките населени места, да върнем живота доколкото може по тези места, да ги облагородяваме и да стават по-приятни за все повече млади хора и по нашите земи живота да се завръща. По Македонија, волонтерите заминуваат во Бугарија, каде исто така ќе реновираат руинирани куќи. На овој начин, младите пишуваат нова историја во светот кој сѐ повеќе се урбанизира, обидувајќи се да ги зачуваат автентичната архитектура, природата, но и да докажат дека кога во прашање се исти цели и вредности, светот е само едно големо поле за дружба, докажување и креативност.